Вкупно 9300 компании со 92.000 вработени побарале субвенции од државата за да можат да исплаќаат поголеми плати од 600 до 6000 денари. Со право на субвенција се стекнале 8000 работодавачи за 45.000 вработени, додека пак 1300 со 47.000 вработени компании поради технички грешки не биле во можност да добијат субвенции за поголеми плати. Од Управата за јавни приходи велат дека техничките грешки не се од нивна страна и очекуваат набрзо да бидат надминати и овие проблеми. Станува збор за 58 милиони денари, затоа што за месеците октомври и ноември се направени одредени исправки, а декември е сѐ уште во тек и до крајот на годината ќе го имаме и тој додаток, велат од УЈП. Владата го донесе законот за субвенционирање на придонесите на зголемени плати од 600 до 6000 денари. Работодавачите што ќе ја зголемат платата на вработените ќе бидат ослободени од плаќање на придонесите во наредните три години за сумата која ја зголемиле, но максимум за 6000 денари. Субвенциите може да се користат и за зголемување на законските утврдени минимална плата, која стартуваше од овој месец. Очекувањата на владата се дека од 20 до 25 проценти од вработените во приватниот сектор ќе добијат поголеми плати.